Почитувани колеги, благодарам за присуството на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ постави конкретни и јасни прашања до Социјалдемократскиот сојуз за аферата со договорите за изведување на градежните зафати, склучувани од Министерството за одбрана во периодот кога Владо Бучковски беше министер за одбрана. Господинот Владо Бучковски, најверојатно поучен од неговиот политички ментор Бранко Црвенковски, говореше за сѐ друго освен за фактите кои што вчера ние ги презентиравме. Но ниту Бучковски, ниту пак неговиот партиски шеф Црвенковски не можат да избегаат од фактот дека трите фирми кои ги добивале тендерите од Министерството за одбрана во периодот во 2004 година се во сопственост на сопруг, сопруга и нивни близок роднина. Тоа е скандалозно и говори дека станува збор за однапред договорена работа. Бидејќи Бранко Црвенковски не одговори на нашите конкретни докази и конкретни документи, заклучуваме дека се работи за наместен тендер. Почитувани, јавно прашуваме колку од парите од овие тендери завршија во кампањата на Бранко Црвенковски и Социјалдемократскиот сојуз. Очекуваме одговор од Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи граѓаните заслужуваат да ја знаат вистината. Толку јас за оваа тема, дали имате други? Да, да, слободно повелете. Денес во медиумите се појави еден имейл порака на функционерот во Секретаријатот за европски прашања, кој што тој прогласува тројца задржани непријатели врз основа на обичен новинарски текст, вака. Како го коментирате тоа? Да, тоа е негов личен став и не можам да го коментирам. Повелете, дали имате други прашања? Во ред, ви благодарам.